Оваа зграда овде се гради без дуб. Ова е општина Чаир. За 10 дена дига 5 плочи. Дозвола за градба нема, нема ништо, не е заведена, не постои општина. Арно ама има бројче од 2011 со барање за легализација. Демек објектов постои од пред 2011, па од 2011 понеле елаборат, од 2011 им го легализира. Од 2011 година го гради сега. Ова не постои како објект до пред 10 дена. Ќе продаде становите, ќе сврта до 300-400.000 евра. Другите луѓе треба да одат да си бараат дупови, да цртаат планови, а овие мафијава овдека, долина на волците што изиграваат, еве ги. Господине Христијан, си видел ти пред тебе некој ревизорски извештај за ова? Да му речеш на некој обвинител, иди ме притвори го изет. Висар га ни уйди притвори го, па да ти рече тој обвинител, не можам имам добиер. Овие луѓето си купуваат плац од банка која што го ставила на лицитација. Предходно плацот бил на Пелагонија, као што се речи си комплет 11 октомври на селбата. На лицитација луѓе ова фирмава си окупуваат плацот. Си прават објект на плацот. Биле канцелари, не е битно шо биле. Доаѓа некој, му прднало на таквото, доаѓа и го руши. Значи не е државен орган, не е општина, не е обвинителство, не е суд, не е влада, не е никој. Нема наредба од суд. Си доаѓа некој и руши. Секако да дојде Боро, утре да земе багер и да дојде да ти ја сруши куќата дома. Или ти, Милош. А ти на викенду грешка. А ти на вик... Не е битно кај ти дома си седиш едноставно. И доаѓаш и ги триеш очите. Да, рекуш кај ми куќата. И луѓе ово викаат полиција. Полицијата доаѓа и вика, па добро, и прават за... Полицијата доја констатира, да бе, стварно е срушено. Ви. И, маше, и прават записник за кој што му викаат у петок ке дадеш да си го земеш записникот. Да го прашам ој господинот Мисковски. Кривична пријава за овој што срушил ке пуштиш? Или обвинителите кај што а, има... Ревизија дали си направил? Диареја имаат. Чекам, мечка. Висте... Вие сте будали, мислам се, нема как, нема друг збор. Затоа што лицето со кое што станува збор, кое што го рушел, значи човек, фирмава приватна што го рушела човеков, е блиска на подпредседател на владата. Вие сте не... За Изет Меджити, ке има ли без Изет Меджити една кривична пријава? Или за Висар Ганију? Пуштете ги овие слики, така се спремни. Дабе да завршиме со овој случај. Ајде, ајде. Повели сте. Значи, Велимир мене ми се јави. И мене ми се. И вели гради човекот до нас. Јас вика пред едно скоро 20 на дена, скоро месец дена му се јавив да не си заинтересиран за нашето место и така. Но не сум заинтересиран, добро. Пред недела дена пак му се јавив уште еднаш. Дали си вика да нешто он сакал да го зима, па ние си наетиме, па не знам, висока цена бараме, значи не стана мудот обште, значи не е заинтересиран за имотот. Сега се случува, вика, ми го сруши објектот. Значи, луѓе, ова работа, за ова работа се оди притвор. Да ти го уништи објектот, исто како да ти го запалил. Јас сеќам на времето во социализмот, еден, ај нема да го спомнам кој од кисела вода, во Зелен рај, мислам дека го... Се степале нешто, го истепале. Нојта зел канта со бензин, им влегол у зенера и им го запале. 8 години затвор го осудија. Го притворија одма, 8 години затвор. Ти не смееш туќи му да оштетуваш. И ова на вистина, како медиум, морате да држите темата, ова мора да се одговори. Прво, најмалку што треба да каже, обвинителство треба да се јави да каже за кого ова твори, ако не знаат кој е, дека отворили истрага. И се трага посторителот. Тоа е неколку сто цилјади евра. Да, како го добиле, како го купиле, тоа не малку. Он има имотен лист на негово име, на објектот и на... Си го купиле на лицитација, шо? Не е битно како не е. Не е битно. Најмалку е битно. И тоа е негова собственост. Собственоста е неприкосновена по устав. Ама обвинителите, види, обвинителите би требало стварно малце да се фата за работа. Ова е неверојатно, ова е невидено, ова е невидено до сега. Убаво вика човека, што сме ние, бе, каубојци ли сме? Многу пристоен господин, многу пристоен. Каубојци ли сме ние, бе?
Има ли закон ред у оваа држава? Има ли правило некој у држава? А како се понашате, како вака ќе се понаша? Како би вака држава ќе правиме? Човекот што он го спомна, тој што гради минатата година, него му погина човек во ров. У Девармало. Девармало. Нема ништо, абе нема никој да писне. Не слушнавме дека за тоа. Нема никој да писне. Има истрага и така на тој истиот. Ај пушти ги овие слигите. Само да го прашаме началникот. Оваа зграда овдека, оваа зграда овде се гради без дуб. Ова е општина Чаир. Некако може без дуб. Така без дуб. Гледаш дека на таблата нема ништо. Демек има табла, ама нема ништо. Не, не мора да значи. Не, не, проверено. Ке го објавиме документите. Ако нема табла, не мора да значи. Не, не, мора да значи. Имаме и вакво, документација. Ке објавиме, текст ке пишуваме. За 10 дена дига 5 плочи. Значи 1, 2, 3, 4 и горна на 5. Темелна е прва, втора, трета, четврта, пета плоча. Да. 5 плочи за 10 дена. Нема ништо. Дозвола за градба нема. Нема ништо. Не е заведена, не постои у општина. Ништо. Преди мотен лист дали има? Нема ништо. Арно, ама. Има бројче од 2011-та со барање за легализација. Демек објектов постои од пред 2011-та, па од 2011-та понеле елаборат и сега им го легализираат. Тоест, од 2011-та им го легализираат. Значи, он има бројче за легализација. Од 2011-та година. Го гради сега. На Google Maps, ако се отвори ово објектов, го нема. Ово е општина Чаир. Во моментов. Ова не постои како објект до пред 10 дена. А има бројче за легализација од 2011 година. Мечка. И сега ова ќе го легализираат, ќе го легализираат. Ќе направат овдека без комунали и без бутур ништо, само за лаборатот. Колку е стив тоа за лаборат плакењето? По квадрат колку беше? 1 евро. Ево, 1000-2000 евра. 1000-2000 евра ќе плати, ни комунали и ни бутур, ќе продаде становите, ќе сврта додека 300-400 евра. Државата оштетена, буџетот на општината нема пари. Луѓето обесправени, затоа што другите луѓе треба да одат да си бараат дупови, да цртаат планови, да плакеат комунали. А овие мафијава овдека, Куртлар Вардас, овие долина на волците што изиграваат, еве ги. Обвинителството ќе покрене нешто, например, некој ревизорски извештај. Господине Христијан, си видел ти пред тебе некој ревизорски извештај за ова? Си видел некој вака кривична пријава, некој да поднесе истрага? Да му речеш на некој обвинител, иди бе, притвори го, изет. Висар га ни уйди, притвори го, па да ти рече тој обвинител, не можам имам добиер. За тоа би те разбрал. За ова нешто, господине Мицковски, ти си се заинтересирал ли бе? Па имаш од лани цело истражување, саат и пол истражување, со документи, со бројчиња, со архиви, со изјави, со снимки, со сателитски снимки, со катастри, на 360 за други 15-20 вакви згради во исто во општина Чаир, направени у време на Изет Меджити. Таков ревизорски извештај ке тебе нема ли стигнато? Ке бараш ли притвор за Изет Меджити? И сега за Висар Ганиу. Ако правиш будала во оваа држава? Ја обвинители нема. Ја не знам обвинители, бе. Чекајте ви уште малце. Се чекајте да им се допаднете на Христијан и на ВМРО ДПМН. Немој да мислите дека некојаш ке му се допаднете, ке ве собере сите. Ма тоа е како со она поговорката со нацистите. Вика, првин дојде да ги собра комунистите, кјутевме. Ги собра евреите, кјутевме. Ги собра демократите, десничарите. И на крај која дојде нас да не соберат, немаше кој да се буни. Таа е логиката. Јас сега да опрашам го началникот зона за претходниот случај. Вие сте долго време и градоначалник и политичар оваа држава и сте човек кој што сте виделе се и се што. Сте виделе вакво нешто? Значи, ова е прекршување на уставот, на правото на собственост. Ова го немало ни во Југославија, ние тоа го коментиравме. Во Југославија државата која ти национализира. Ти национализира, ти кажува... Ова се случи пред два дена. До денеска ние требаше
да се знае кој е сторителот, тој сторител мораше да оди у притвор, уништил приватен имот. Он може сега на друга локација исто да сруши вака. За конкретниот случај за ова Дивоград што вие тврдите дека јас ќе се оградам, немам информација дали е Дивоградба, не е, ама пошто викате еве да речеме, условно речено дека е Дивоградба. Врапчињата на гранките знаат дека има бројчиња од 2011-та, упишени, тие бројчиња се продаваат за пари, за да направиш сега објект и со бројчиот од 2011-та сега ти се легализира. И штора работа, не случајно Google Map не е доказ дека објектот е сега граден. Има друг доказ. Значи, кој е друг доказ? Има компании сателитски, има компании кои што обезбедуваат сателитски снимки на барање кои што се прифатени. Чек, полек. Значи, знаете како ги легализираат? Ова е колективен објект. Да. Они го легализираат стан по стан, по 1 евро. А колективниот објект треба да плати 170 евра квадрат комунали, ако има деловен простор преку 200. А они по 1 евро. Тоа е првата работа. Ние во Обштина Карпош, кога се поднесува сите бројчиња за легализација, тоа траеше од 1 март, 1 или 3 март, до 1 септември или 3 септември, не знам како беше. После тоа, ние направивме попис комплетно до кој реден број е стасан, сликано, секоја страна од деловодникот сликана. Дражи ништо да се убаци. Следната работа. Пред да отпочне легализацијата, направивме така наречена инвентаризација. Цела општина попишавме диво изградени објекти и кроки направени скици со мерки, со слики, со све, за да утре кој ќе дојде да легализира, да не ни убаци нешто плюс. И од вакво поштено работење, од вака добро организирана општина, единствен во оваа држава кој одговара за диво изграден објект сум јас. Јас сум посудови 6 години за тие две бараки во кои што денеска општина администрацијата на општина Карпош е сместена. За имам одлука на совет. Имам пари предвидено во програма, пари предвидено во изведено јавна набавка и така натаму, нема решение за постојање на временниот објект. А за ова сите се правиме будали. Ова се, ако е ова така, ова е тежок криминал. И колку што знам, не само тука, на многу криминал. Места, на многу места имаат легализирано објекти кои што се изградени подосна. Сега тоа за општината, значи она може бара 4 документа. Она општината бара да донесеш лична карта, да донесеш таму сметки за струја и така натаму, само 4. Ван тоа не смее да оди. Но ако има сомнеш дека објектот е изграден подосна, се вклучуваат истражните органи и на овој што оградил објектот ти вика: "Добар ден, господине Мечка. Објектот која година ви е градено? 2011. Супер. Ве молиме да ни доставите комплетна документација за бетонот. Да, е фактурите. Фактурите. Проектот кој ви го правеше? Тој. Дајте ни го проектот вамо. Ајде да видиме која година е проектот. Се влегува у фирмата кај што го правила проектот. Се влегува у компјутерот натре. Точно ќе се види дали е правен пред 2011 или сега. Ајде бетонот откајте и испратниците за бетон. Ама не мора до таму да се оди? Како не мора? Не. Приклучокот у Евана и у водовод. Кога е направен? Мечка, вака се утврдува комплетно. Која фирма оградила? Мајсторите се викат на сослушување. Си дават изјава дека на објектот работеле од тогаш до тогаш и све се расчистува. Не, ама се ова што го зборете може да биде искористено. Одиш у Евана и ги прашуваш кога вие направивте приклучок овде? Тоа е, и тоа е еден од доказите. Ама има повеќе. Од мајсторите, од набавка на материјалите, од бетонот, фирмата миксерите која ги носела бетонот, која ги стовариле, кога излегло, која е нарачено, железото кога е купено, армирачите, све тоа се докажува. Ама сам да кажа се докажува, треба да има организирана држава да го докажува.
Ова со оваква држава со Мицика сега што што дига чалам на по изјави. Ај сега да ви кажам еден куриозитет. Пред два дена доаѓаат колешките и ми викаат имаме барање од економски и компјутерски криминал по налог на обвинителство. Колешката Добрила Андоновска, што ни е советник во Обштина Карпош и беше кандидат на листа кај нас. Пензионерско здружение Карпош од Обштина Карпош купува имот. Купува 250 квадрати деловен простор. Луѓето си имале 400.000 евра и ги чува долги години. И вика, ќе отидеме, ние ќе дојде некој, ќе ги спотрошат. Вака трајно ќе ни остане имот на здружението. Добро. Постигна добра цена, одлучија, донесо одлука да го купат земиштето и недостасува уште 10.000 евра за данок. Знаете како, стари луѓе сакат ништо да не дужат, да затворат, да знаат дека имат предимотен лист, така натаму. Тој до Акаемене ме замолија, дали може обштината да ни помогне со 10.000 евра да го доплатиме данокот и да знаеме дека ќе биде. Нема проблем, ќе го ставам на седница на совет. Советниците, јас ќе инсистирам да ги дадеме тие пари, добро. На седница на совет гласаме, изгласуваме. Една советничка од ВМРО ДПМН покренува постапка пред антикорупцијска затоа што господата Добрила Андоновска е пензионер и е член на пензионерското здружение Карпош. Една од 9.000 членови. Нех ни доаѓа од економски и компјутерски криминал да им доставиме податоци по налог на обвинителство. За ова се отвара постапка за господијата, не знам, конфликт на интереси, не знам што. Ова не ги интересира. Ова не го слушаат овде кај што штетува државата со милиони. Па тројца, па тројца. Па што? Прво, она е еден од советници. Парите за незели се одлучено. Она е една од тие што одлучувала. Зашто отвараат постапка, човече? Чекај малце, зашто не отворат за... Кој е тој криминал направи? За Пецакот у Охрид, за ракометниот клуб, кој што го формирал он, а обштината даје пари. У Гевгелија го имаме истиот случај. За тоа време со криминалот ти се главни. Обштина Гевгелија дава пари за клуб, у кој што председател на клубот е татко на градоначалникот. Тоа не ли е конфликтни интерес? Председава орган на управа. Да. Он е член. Таа истата што пријавува, е вработена во едно училиште. Таа истата ги гласа програмите на училиштето. Исто. Буџетот на училиштето. Конфликт интерес има тука, кривична пријава за таа. Не, будали. Ама гледате ли со што се бави? Ама ноторни будали. Гледате ли со што се бави? Ноторни будали, ноторни будали. Ова за нас не е криминал, ова за нас. Значи, важно, они ќе пишат, ние имаме толку предмети, толку откриени, толку затворени. Колку советници има у советот на град Скопје кои што се членови на влада? Вработени се у влада, а се че не спојиво ми. Не знам. Тројца. Како дака сака нив не ги гледа? Државен службеник не смее да биде... Влада се државен службеници. Не смее да биде советник. Државен службеник. По влада се државни советници. Службеници. Не смее. Дака сака нив не ги гледа? Дака сака не гледа за овој Пецакот од Охрид? За клубот? Не гледа за Андон Сарамандов у Гевгелија, за клубот. Не гледа дека Андон Сарамандов поднел проекти за унгарските кредити, за да се прави улицата кај што има он три дуќана. Значи, он има три проекта, трите се за шетачка зона, улица кај што он има три дуќани. За утре таа улица, тие дуќани да добијат на вредност. Ако ги изгласа совет... Што ми изгласал совет? Ги поднел како проекти до влада? Не, ама ова го збориме како примери. До влада, ги поднел. То советот не поднесува до владата. Обштината, градоначалникот спрема проекти. Ама јави, и са ние со унгарски пари ќе му плакаме да му се згоди ми цената на дуќаните на Донес Арамандов у Гевгелија.